22-годишната пробиштипјанка Деспина Јаневска доби инженерски прстен од претседателот Ѓорѓе Иванов. Респектабилната награда е плод на личен ангажман и многу вложен труд во текот на студиите во Штип. Јас дипломирав тука на УГД, Универзитет Гоце Делчев Штип, на архитектура и дизајн, Факултетот природни и техничките науки. Дипломирав со 9,7 просек. Моментално сум запишана на втор факултет, на градежно инженерство или смер геомеханика, и сега сум втора година. Инженерски прстен годинава добија најдобрите 19 инженери од Македонија, а манифестацијата традиционално се случуваше на плаошник во Охрид. Претседателот Иванов ни ги доделуваше прстените, поточно ни ги ставаше на десната рака, бидејќи самиот процес, самото доделување на наградата претставуваше крунисување со таа струка. Прстенот воедно претставува круна од дабови лисја, кои што означуваат знаење, моќ и достоинство во Македонија, во културниот круг на Македонија, и на врвот на прстенот стои знакот на инженерската институција во Македонија. Освен потврда за квалитетот и досегашниот труд, инженерскиот прстен на Јаневска е поттик и за понатамошна работа. Мотив, поттик, но воедно и претставува предизвик да продолжам да се надградувам, да учам, да напредувам, да станам поуспешна и покомпетентна личност токму од оваа област која што сум ја избрала. Но каде младата пробиштипјанка ја гледа својата иднина? Мојата иднина ја гледам токму во Македонија, бидејќи јас тука завршив, тука се надевам дека ќе продолжам да работам, да студирам, нели, да го завршам вториот факултет, да напредувам, да основам своја фирма каде што ќе можам да придонесам со моите квалитети и карактеристики, бидејќи според мене архитектурата во Македонија е дефицитна област која што е потребно да се развива и да се доградува. Освен Јаневска, инженерски прстени добија уште неколку студенти на Универзитетот Гоце Делчев од Штип.